Дипломатијата е една од областите во која традиционално жените не биле мнозинство на раководните позиции. Ова не е случај само кај нас. Имаме промени позитивни во овој правец во последниот период. Меѓутоа, ако се погледне искуството во рамки на поновата политичка историја, дури поразвиените демократи од нас имаат кратка традиција на жени амбасадорки, жени на високи раководни позиции, медиаторки во справување со конфликти, преговарачки на меѓународни спорови и подписнички на меѓународни договори. Како председател на владата, застапувам ефикасно применување на националните стратегии за еднакво и рамноправно учество на жените во политиката, како и на сите препораки кои доаѓаат од меѓународните конвенции, стандарди и позитивни практики. Девојките и жените мора да го добијат еднаквото право со мажите да учествуваат, да бидат избрани на највисоки позиции, на гласност, во сите сегменти на обшеството и развојот, а тука секако спаѓа и нивното учество во надворешната политика на земјата.